Секоја трансплантација е емотивна од почеток до крај, затоа што сте вклучени во сите тие фази на подготовка и тие емотивни приказни ги раскажуваат не само семејствата на донорите и нивната великодушност и нивната емпатија и нивната желба да помогнат некому, туку и она што го гледате помеѓу медицинскиот персонал, она што се случува во операционите сали, оние бесконечни сати, потоа некогаш и враќање назад во операционите сали ако е влошен пациентот. И на крајот кога ќе ги видиме пациентите кои ги добиле органите, нивниот поглед, нивната надеж, нивната насмевка и некако излегувате од целиот тој процес уморен и истрошен, ама кога ќе видите дека на крајот на приказната стојат пациенти кои имаат нова шанса за живот и луѓе кои почнуваат допрва да живеат, чија приказна допрва почнува, некако добивате сила да одново и одново влезете во целото тоа.